Денес, всушност, на Универзитетот Гоце Делчев во Штип се реализира дводневна обука за студентите по новинарство на овој универзитет, како и комбинирано со студенти кои што се дел од Универзитетот Кирил и Методи во Скопје на насоката на новинарство, и ќе имаат можност всушност да бидат дел, односно да сведочат споделување на знаење и искуство од страна на Снежана Лупевска Сузен, Младенче Диковски, како врвни истражувачки новинари во нашата земја, како и уредници, нели, со долгогодишно искуство, како и на адвокатот Лазар Сандев, кој што точно ќе определи она правна граница за реализирање на слободата на изразување, како и клеветата и навредата, кои што се елементи многу потребни во работата на новинарите, особено како што имавме можност да видиме во последните неколку години во нашата земја. Дополнително сметам дека овој вид на обуки се од исклучителна важност за студентите, имајќи во предвид дека теоријата која што ја добиваат на универзитетите мора да биде подкрепена со еден вид на искуства практични од страна на вакви реномирани новинари, и се надевам дека сето ова кое што овој проект го возможи ќе остави еден добар резултат во однос на новинарската фела. Која е целта на обуките? Заинтересирани ли са младите за истражувачко новинарство? Така, истражувачкото новинарство е еден многу силен сегмент, значи, во обштеството, имајќи предвид дека медиумите, односно новинарите, се оние кои што треба да придонесат до поголемата информираност на обштеството, и со оглед на тоа дека граѓаните мора да носат такви информирани одлуки за нивна подобра иднина, сметаме дека мора да биде зајакнато значењето и користа од истражувачкото новинарство всушност тука. Студентите се заинтересирани за ваков вид на обуки и секако дека е во нивна корист. Со овој проект ние сакавме да го зајакнеме истражувачкото новинарство како чувар на демократијата и човековите права, и дополнително да направиме една симбиоза, една заедничка соработка меѓу граѓанските организации кои што работат во разни области, како и во областите на медиумите, и медиумите со цел да се пласираат на јавноста сите овие информации, сите анализи и истражувања кои што се направени од овие два дела на обштеството, да кажам, Сдруженијата на граѓани и медиумите како такви. Во текот на проектот, дали ви се потврди фактот дека, за жал, медиумите во Македонија не се моќни финансиски и кадровски за да поддржат истражувачки истории, и дали останува таа реалност дека и во иднина истражувачките истории најчесто ќе се работат со поддршка од проекти и од други изреди? За жал, среќавајќи се со голем број на искусни новинари во текот на овој проект, како и неколку реномирани странски новинари кои што беа тука да држат тренинг на искусните новинари, да споделат искуство од странство, се потврди тоа дека во нашите редакции, особено во редакциите во нашата земја, не достигаат финанси за такво истражувачко новинарство кое што е присутно во странство, да кажам. Новинарите макотрпно работат на своја рака во голем дел за да направат некои истражувања. Меѓутоа, се надеваме дека таа ситуација би се сменила во иднина. Во секој случај, во моментов постои меѓународна поддршка, помош, ваков вид на проекти, со чија помош новинарите всушност добиваат некаков вид на финансиска поддршка. Меѓутоа, сметам дека на национално ниво мора сето тоа да биде засилено и да се даде една поголемо значење на истражувачкото новинарство, како во медиумските куќи, редакциите, од страна на уредниците. Драго ми е што овде на факултетот во Штип можеме да зборуваме за истражувачкото новинарство со студенти, затоа што тоа се идните генерации на новинари. За жал, истражувачкото новинарство не е толку атрактивно, барем за младите луѓе, меѓутоа наше е да придонесеме, да им објасниме дека тоа е многу битно за нивната кариера, а многу е битно и за земјава. Затоа што ако тоа не постои, многу работи во државата и нема да може да бидат откриени, и затоа не смееме да ги обесхрабриме. Факт е дека медиумите во Македонија изгубија на квалитет, особено не се работеше на истражувачко новинарство.
Од друга страна е многу лошо што не постојат редакции или финансии кои што поддржуваат конкретно истражувачко новинарство. Значи, новинарите немаат таа комуникација да имаат доволно средства да може да си направат редакција, освен ако тие средства не се добиени од донатори, а тие средства и најчесто завршуваат и во портали или медиуми кои што може би не се толку влијателни во јавноста. Ова обука е битна за младите новинари, затоа што тие уште сега се наши колеги, за да препознаат како се прави истражувачка историја, да знаат кои се изворите, како да ги откријат документите и како сето тоа да го сублимираат, класифицираат и да ја направат истражувачката историја. Затоа ваквите обуки се добредојдени за нив и се надевам дека ќе им помогнат за да кога ќе почнат да работат во редакција, да имаат доволен мотив да почнат да се занимаваат со истражувачка историја. Мојата порака до нив е да не очекуваат дека секогаш ги имаат најголемите државни истражувачки истории. Нека се занимаваат со она што се случува во нивната микросредина, во локалната заедница, она што ги мачи нивните сограѓани и така да работат за да придонесат да направат некаков притисок во јавноста. Резултати ќе има, убедена сум во тоа, тогаш кога ќе видите дека сме им помогнале на граѓаните и кога јавноста ќе се покрене, да го крене својот глас и да се избори со институциите за да ги решат нивните проблеми. И во истражувачките истории, во фокусот нормално дека треба да биде граѓанинот и јавноста секогаш. Надвор од истражувачките истории, воопшто, со оглед на реално неповолните состојби во новинарството во Македонија, од многу аспекти, колку е тешко или како треба да се трудиме да ги мотивираме за да бидат новинари, бидејќи се забележува пади на интересот за студиите по новинарство воопшто на факултетите во Македонија. Па да, мислам се она што се случуваше во медиумите во последните години, немање можеби доволно слободно изразување, немање можности за истражување, ги демотивираше студентите да одат на факултетот за новинарство. Во мое време се сеќавам дека за 15 места имаше 60 пријавени, сега не е така. Меѓутоа треба и тие да сватат дека оваа професија е многу битна, особено за Македонија. Дека е битна затоа што од нивната работа многу процеси зависат. Од нивната работа зависи дали ние ќе се избориме со криминалот и корупцијата и дека мора да си го зачуваат интегритетот. Значи, тоа е многу битна работа. Ако станат новинари и да станат новинари, треба да си го зачуваат интегритетот и да препознаат во која редакција тоа може да си го обезбедат. Се надевам дека во иднина ќе има простор за такво нешто, ќе имаат можности за такво нешто. Меѓутоа има уште една работа која треба во Македонија да се направи, а тоа е фриленс новинарството, да се потрудиме ние повозрасните новинари да создадеме услови и да може тоа да биде финансирано луѓето кои што нема да може да работат во редакција заради околности како што се политика, бизнес интереси, тоа да им се обезбедат средства макар и на студентите преку проекти да можат да направат истражувачки истории кои ќе ги понудат на пазарот. Колку е важен тука квалитетен граѓански сектор? Многу е. Да, многу е важен граѓанскиот сектор и јас кажав и на предавањата. Граѓанскиот сектор не е само декларативно да каже дека им помага на медиумите или дека помага во работите. Ние треба заедно да истражуваме, ние треба заедно да ги правиме работите. Ако одредена невладена организација работи на правни проблеми, да ги сервисира новинарите во однос на податоци од правен аспект. Ако работи некоја невладена организација борба против корупција, да ги сервисира со нивните истражувања и бројки новинарите, да не ги остава сами. Така мислам дека ќе се подобри и квалитетот во новинарството, затоа што на вистинско место и преку стручни лица тие ќе можат да ги обезбедат фактите, а не со одредени квази експерти, аналитичари и слично, кои што не може да допринесат за истражувачка историја. Денеска тука, заедно со студентите од Кирил и Методи, присуствувавме на ова обука, со цел на подобар начин да се запознаеме со истражувачкото новинарство, затоа што доколку реално зборуваме, тоа не е толку многу застапено во нашата земја. И затоа сметам дека за да можат новинарите, идните новинари да се занимаваат со истражувачко новинарство, најнапред треба да се запознаат со начинот на кој функционира истражувачкото новинарство. Поголем дел од нас го пратиме овој проект веќе во повеќе од една година, така да сме добро запознаени со нивните активности и се надеваме дека истиве активности ќе ни помогнат во понатамошната кариера,
да можеме да се оформиме себе си не само како новинари, туку и како истражувачки новинари. Дали како студент работиш веќе некаде? Па да, работам како студент. Веќе си активен? Да, да. Новинар? Да. Во Куманово, така? Да. Пред се, сакам да кажам дека чест и задоволство ни е да се запознаеме со врвни новинари по истражувачко новинарство тука кај нас во државава, како они би ни пренесле нас искуства, што точно, на што точно треба да се осврнеме ние како идни новинари, низ кои препреки би поминале за да еден ден се издигнеме како врвни новинари. Ваквите искуства ќе ги пренесеме во групата на факултет, а подоцна и во медиумите во кои што би се вклучили би работеле како исклучително врвни новинари, се надева. Иако не сум новинар, сепак ја мене ме интересира новинарството, посебно делот за медиумското право, кој кај нас може би не е толку застапен во студиите, но да речеме во Белград постојат тави студии. Јас сум тука затоа што сметам, затоа што прво сакам да се подобрат демократските процеси во држава, една алатка за тоа е јако и независно новинарство. И другата причина по која сум тука е затоа што сум застегнат со слободата на изразување, кој е многу важна за новинарството, кој е заштитена со Европската конвенција за човекови права, и но сум скептичен за тоа како таа се применува во практика во македонските судови, па за да научиме нешто ново и од практика од адвокат Лазар Сандев, и се надам дека ќе се променат тековите во Македонија.